Каде беше штабот во овој случај, може да откриете? Главен и одговорен за спроведување на оваа акција е италијанскиот јавен обвинител и италијанската полиција. А дали можеме да добиеме повеќе детали за начинот на кој што е доведена во опасност акцијата во Босна и во Словенија? Со издавањето на информациите однапред и соопштувањето дека станува збор за огромна акција од страна на министерот Чулев, се информирани и структури кои не треба да бидат информирани во тој момент дека во нашата земја се одвива акцијата. Имало камиони што носеле банани и во Босна? Апсолутно да, тие се дел од таа голема координирана акција меѓународна. И на крај не стигнале до дестинацијата на која што... На крај, бидејќи акцијата е пробиена, не е постигнат посакуваниот ефект, односно она за кое што очекувале италијанските власти дека ќе се случи. Добивте реакции? Апсолутно да, јас лично не, меѓутоа знам дека министерот Чулев доби предупредување дека ваквиот начин на комуницирање со јавност и издавање на информации е крајно несоодветен. Од штабот, од Италија, од јавниот обвинител на Италија? Од италијанските власти, да.